Почитувани со граѓани, првите 100 дена од мандатот на Костадин Костадинов поминаа во популизам, сликање и безидејност. Додека одветените капитални проекти нема ниту трага ни глас, неколку пати крпењето на истите дупки по улиците се прикажува како градежна офанзива. Во другите градови, неговите колеги отпочнаа крупни капитални проекти, додека Костадинов се слика со градинката во касарната, завршена пред неговиот мандат, која се уште не може да ја стави во функција. Иако представен како амбициозен градоначалник, кој за првата година ветуваше крупни проекти, да подсетиме, парк на местото на Пазар Чешев, нов археолошки и историски музеј, Боемски парк, парк Шума, нова противпожарна станица, пат кој ќе ги поврзува Сачево и Свидовица, углана, киносала, подземни контейнери, а од сето тоа нема ништо. Да го подсетиме Костадинов, дека во предизборната кампања ветуваше преземање на мерки за чист воздух. А сведоци сме дека Струмица е еден од најзагадените градови во Европа. Без конкретна стратегија, без мапирање на загадувачите, без дебата, сака да се амнестира од одговорноста за 16-годишното владење на СДСМ со општина Струмица и непреземањето на никакви мерки против аерозагадувањето. Патеб, најголемото и скапо решение, гасификацијата на општина Струмица, се покажа доста неуспешно. Струмичани плаќаат најскап газ, кој во месец јануари достигна цена и од 81 денар. И додека во својата програма ветуваше дека Струмица ќе стане земјоделски, економски и младински центар, во последното своје интервју најави дека Струмица ќе биде центар за производство на канабис. Да не заборавиме дека Костадин Костадинов, покрај градоначалник, стане и член на извршниот одбор на владеачката партија. Па затоа останува да го подсетиме дека Струмица во овој втор национален мандат на владата на СДСМ ги очекува ветените. Експресен пат Струмица-Смоквица, патот Ново село Струмица, 4 ленти на патот кон Дабиле, спортски сали и изгалишта читални. Почитувај! Очигледно во првите 100 дена, добробитта од оваа гарнитура ја почувствуваа неколку блиски луѓе на партијата на власт. Но за струмичани, за сега нема ништо.